собира, ќе гради мост на отиња. Народ се збира, собира, собира, ќе гради мост на отиња. 24 часа во денот живеат со музика, потпевнуваат речиси во секој момент, а редовно пеат два пати во неделата. Станува збор за Надица Накова, Виолета Ефтимова, Снежанка Миланова и Софија Михајловска, четирите дами од групата Гердан. Идејата потекнува од сите нас четири кои што ја формиравме групата и многу ја сакаме македонската музика и затоа сакаме да си направиме една група да негуваме македонската, староградската музика. Групата Гердан постои само 6 месеци, а зад себе веќе имаат оставено повеќе настапи, а најавуваат и следни. Имаме настапувано во Прилеп на еден хуманитарен концерт. Настапувавме на Сител телевизија во Мерак Меана и имаме настапувано во Кавадарци. Е, сега имаме, нели, спремаме за повеќе места настапи. Четирите дами најчесто обработуваат изворни песни, па многу од граѓаните, како што велат тие, никогаш и не ги слушнале. Токму таков пример е песната за отиња, кој тие ја припремиле за нивен настап. Па да ви кажам, по настапот на Мерак Меана, песната за отиња многу луѓе се штипјања, не се ја чуле. Значи, стварно направиме интересно нешто за нашиот град, да го промовираме и уште не среќаваат по улици, вика: "Од кај ја најдовте оваа песна, прв пат ја слушаме." Не е прв пат, меѓутоа, еве. Значи, гледаме песни што се помалку се слушат, да ги обновиме како наш репертоар. Подготовките и учењето нови песни за нив не е проблем, затоа што музиката е нивната прва љубов која ја гајат со години. Не, не е проблем ако ја сакаш музиката, не е ништо проблем, а ние сите ја сакаме музиката. Значи, мислам дека нема човек што не ја сака музиката. А нашата музика е посебно убава, посебно фолклорот. Имаме толку цела ризница од песни, што не знам кој може да ги испее сите. Како единствен проблем на патот на групата Гердан се финансиите, за кои, како што велат тие, мораат сами да се снаоѓаат, а спонзор кај нив никогаш не се јавил. Каде си тргнала?